Почитувани, добро утро и од мене, добре дојдовте назад во Здраво Македонија и ви благодариме што сте на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Ве покарам да останете со нас до самиот крај, бидејќи има многу интересни содржини кои што сакаме да ги опфатиме до крајот на денешното издание. Јас ви ја поздравила мојата драга колешка Александра, добро утро и топло добро дојдовте до нашите гости. А се разбира дека ќе продолжиме со музика, веќе ви е тоа добро познато кога јас ќе се појавам во емисијата, мора нешто да се пее, да се свири, така што нашиот легендарен Мишко Крстевски ќе ни отсвири нешто. Веќе сте подготвени? Што подготивте за нас? Па добро, имавме тема за етика и естетика. Естетика. Да, така е. И еве сега и двете се тие споени во една песна. На нашиот познат поет Гане Тодоровски. Тука го имаме Венко Андоновски, кој што е во таа Нелифела, со кој што се гордееме, тоа се луѓе. Имав среќа на Фолкфест во Ландово да опеам песна од Гане Тодоровски. И еве сега тоа вака ќе звучи. Има еден, многу, многу, многу човек. Белки цело човештво е, шумки цело божество е. Има човек, од човека по човеке. Прецедена човештина, препечена убавина. Топлината на душата ти ја дава да се згрееш. Бистрината на главата ти ја дава да успееш. Тој со зборовите гледа, тој со очите ти збори. Малку зборник, многу сторник, те одвлекува од грижи. Го сретнеш ли ти среќата за цел живот ке ја имаш. Го видиш ли си видовит, го снема ли тешко тебе? Има еден многу човек, твое то е да го бара. Така, еден аплауз ке ми дадаме. Благодарим многу. И само ако може еден коментар. Да. Сите оние млади, а ги слушам, кои говора дека нашиот јазик е сиромаш за пеење, треба ова да го слушнат. Како беше? Малку зборник, многу сторник. Создајте нови зборови. Тие зборови ги куваше Гане. И тоа е неговата величина. Така. Не само што зборовите ги заборавивме, луѓето како да станаат нелуѓе и самите себе да се заборавиме од поезијата, да заминеме на театарот, каде што многу ваши текстови се поставени во на театарската сцена. Па од генетика на кучињата би сакала да акцентирам што ни прават парите и ненаситниот глад по нив. Па што прават? Прават човек да се претвори во една обична конзументска машина. Знаете, јас на човекот гледам како на суштество кое треба да создава смисла. Еве, уметност, поезија, значи смисла, убавина. За жал, ние создаваме само како човечки суштества, во тоа потрошувачко општество со тие пари, создаваме, да простите, само измети и ѓубре околу нас. Човекот не е дојден на оваа планета за да ја загадува во таа смисла, туку да остави нешто трајно духовно.
И во таа генетика на кучињата, која е изведена пред, не знам, многу години... Драмски театар по режија на Дејан Пријковски, да, да, на вистина извонредно дело. Да, таа се памти, младите уште ја помнат. Таа беше жестока критика токму на, на тој површен однос, на таа лакомост да се лапне што повеќе, да се земе. Дури се доаѓа до абсурди во денешното човештво, да некои напечали толку пари што не можат неговите поколенија да ги потрошат. Па тоа, тоа е жив зијан во една, во една духовна смисла, мислам. Не, така што абсурди се тоа, мама. Абсурдноста да ја поврзаме со политиката да, на оваа тема. Што да кажеме за политиката? Политиката е измислена на некој начин за да работи за народот и за потребите. Или за да се задоволи гладта и жед, да? Се шегувам. Зборовите имаат најразлична... Секогаш зависи од човекот. Зашто цел има во живота? Дали сака да твори, да остава трајни вредности кои што, за кои што ќе бидеме горди утре и други ден и нашите поколенија? Односно, еве, јас ќе кажам, моите деца, да кажем, утре други ден, да се гордеат со некои дела што ги имаме направено. Мене тоа ми е на некој начин врвен приоритет и сакам да оставам трајни вредности со кои што ќе бидат задоволни сите. Родени сте во Гевгели, а градоначалник сте на Дојран. А колку ова ве поврза повеќе со, иако сте родом од Гевгелија, сепак... Родени сме во Гевгелија затоа што таму е болницата. Да, инаку... А сте како, како скопски ведеца што ги евидентираме. Да. Инаку, да, цел живот живеам во оваа општина. Мојот татко е по потекло од Фурка село во... Сите знаеме, да. Во Дојран. Меѓутоа, живееме во Дојран и навистина Дојран е место кое што се, ти дава љубов, едноставно Дојран е љубов и сакаш да твориш и да правиш работи кои што ќе го подобрат и живењето на локалното население, меѓутоа Дојран е туристичка дестинација и сакаме да направиме место кое што ќе биде атрактивно за сите. Навистина, Дојран е љубов и многу скопјани и таму се ја наоѓаат од дишката во пензионерските денови, така да, да мигрираат кон овој. Тоа е на некој начин тренд, веќе по пензионирањето, сите се во Дојран. Познава многу луѓе кои што цел живот твореле и работеле овде во Скопје или надвор од државата. Ќе го споменам професорот Шкарич, затоа што е еден од луѓето кои што ставиле трак во нашето општество. И тој има така едно убаво катче, сум бил кај него лично дома и наистина прекрасно место, односно на цела библиотека так, со книги кои што со прекрасен поглед на езерото, кои што дава стварно мир и спокој за работа. Така, би ги поздравила и семејството Бадеви, кои исто мигрира така, во... Има доста. Така, има доста. Еве, Мишко... поздрав до Роска. О, поздрав до... Роска Бадева, да. Така, семејството така, Бадева. Така, Роска Бадева, која што се... Ќерката на, на Никола така, Бадев. Така, која се уште го зачува ликот и делото, како што и господинот Винко спомена, само семејството се грижи за тие кои што оставиле нешто. Дефинитивно не дојде ред за тоа да, да кажам јас некој, ете, некој мал коментар во тој смисол, дека нашето општество воопшто не се грижи за некои луѓе и личности што оставиле трак. Белег огромен, што е многу поважен и од политиката, и од сите работи што случуваат. Мислам, секако политиката дека е начин на кој што е организирано обштеството. Меѓутоа, тоа треба да служи за овие луѓе што оставиле трајни вредности да се... Ете... Да се одбележи тоа, да се крене народот да го почитува повеќе. На тој начин тоа така се. Да се помни. Да. Тоа е, значи, ние некако како да немаме помнење. Јас реков историска некоја амнезија не фаќа. Погледнете ги, например, хрватите или словенците, или тие имаат таков однос, значи, до најсетни подробности се ги чуваат своите великани. А второ, ова за политиката, немој да се разочарува што толку ја напаѓаме. Затоа што со години таа бележи тренд на опаѓање. Меѓутоа, не треба да се генерализира. Јас многу верувам во млади,
способни политичари и ги има. И сум убеден дека ќе ги истиснат овие другите што ставаат раце во џебови и уживаат во привилеи. Тоа е апсолутно. Така што денеска е многу тешко да се биде политичар. Многу тоа тешко е... бидејќи факт е. Има други. Така. Гледиш така е. Но секогаш испливува на површина вистинска вредност, се надевам така барем тоа така ќе се покаже. Мишко, да се навратиме повторно кај вас, ги споменавме Бадави, па која е она стара македонска песна која што секогаш сакате со задоволство да опеете? Ете, да може се патиме малко... со задоволство, затоа така, е утринска. Значи, сега, првата песна што ја испеав беше од Гане Тодоровски, значи наш така автор, кој што го знаеме. Еве сега нешто од автор кој што не го знаеме, ама песната ја знаеме. Али кога е Бадев упрашање, прво вака. Параходот ми пристигна, се прво на една друга, меѓутоа за Бадев беше ова. Така. И ја намори, и ја само ова малку фантастично. Ова го знаеме сите, ова Златко. Златко и така. Звонредниот Златко. Значи, имаме легендарни македонски. Таква поезија така е, така е. Автори на кои што се наследници, еве Јане, Венко и така натаму. Така. Значи што имаме прекрасни автори кои продолжуваат така да... Јазикот, проблем. Музиката, културата, историјата го прави оно што сме ние денеска. Така да треба да го сакаме и да го негуваме. А кога сме веќе кај историјата, имаме еден интересен концерт кој што многу одамна вие го имате направено. Јас од режија ќе ги поканам да споделат видео ваш концерт во Скопје, во универзалната сала. Само еден момент. 95-та година 95. на 30 ноември. Така, далечната 95-та година, 30 ноември, Љубов моја, Љубов моја ранлива. Тоа беше промоција на албумот Љубов моја ранлива, кој беше во продукција на Македонска радио телевизија, тогаш имаше продукција. Погледнете, да, универзална сала, многу... Значи, ова е вториот концерт. Да, многу значи, бел, 6 и од 8. Фантастично. Многу од оние кои што ви се приклучени на сцената, за жал, веќе не се меѓу нас. Да, еве Петранка Костадинова. Многу од нив
многу од нив имаат променета кариера. Гоце Тодор, Горан Тодоровски е сега наставник по историја, така да. Така. Па добро. Какви спомени ви буди ова? Помладата, да речам, генерација после самостојувањето на Македонија и јас со неколку мои колеги, значи, ете, затоа што требаше на фестивалите да има нови пејачи, нови. Нормално државата треба. При срце ви е Валандово? Па како не, ја почнав на Валандово 91 година. Така. 93-та веќе одидов за Австралија, значи турнеи Австралија, Америка, Канада, Европа. Секаде, и што има македонци. И до ден денес, като тоа го правам, сега за нас е странство и Србија и Хрватска. Така е. Така да одам денови на македонска музика, дани македонски гласби и така натаму. Што значи 20 години. Ова за вас погледната, значи сите овие ликови кои се појавуваат, кои како да, да ги подзабораваме на... За жал, мора да се, како што зборевме, мора да се крене на повисоко ниво уметноста комплетно така. Кај нас, македонската уметност. Тоа е тоа. Еве, јас сум се уште активен и така натаму и ги пеам македонските песни е ова што го испеам. Сега ја тоа го пеам и на настапите мои. Така. Додека те слушав, знаеш што си помисли? Кој ќе ги пее тие песни во еднина? Таа Јано, например, ја користевме со Сашо Милинковски во една театарска представа, која беше комична представа. Во моментот кога одеше таа песна, луѓето плачеа во салата. А немате посилен ефект кога на комедија ќе заплачете. И сега си размислував, има ли млади што тоа ќе го продолжат? Значи, јас сум сигурен дека има. Јас сум сигурен дека... Не успокои. Сигурен сум дека има... Треба поддршка. Треба, треба. Али треба таа поддршка. Треба и финансиски, треба да се помогнат. Обштеството мора да ги препознават. Така е. Млади уметници кои што во недостаток на... Еве се зборевме со Ангов... Во недостаток на промоција на песните од Валандово, не знам ово, да речеме, уште Југославија беше, беа валандовските песни хитови. Да, да, така е. На јерата се пуштаа. Како, сега. Се помалку некако ги има на македонска телевизија, македонските песни, значи, не се, секој дека не се сите супер. Не постои концертна супер. Сала каде што може вие да направите концерт, универзалната сала ја немаме, немаме универзална локаде нема. Што... Добро, ете, се снаоѓаат колегите, да речеме, во не можете во спортска балет. Сала да правите не, музички не. Концерт, но ајде, тоа па тема и сајм за... на книга не може да се не е адекватно за мене. Скопје единствен град кој нема сала. И тоа е прашање. А треба сала, значи подхитно сала, мора да се направи, нема што тука. Универзална. Но, ајде, да идеме на поубави работи, да се навратиме. Може само да се надоврзнам дека кога ни гостуваше Пере од Нокаут истото го кажа дека му е потребна голема сала за да направат голем концерт со оглед на тоа дека има на вистина интерес, а тие сега во моментов можат истото да си го дозволат само во филхармонија. Ние продолжуваме да зборуваме за спомени, за убави работи, ќе зборуваме за детството на господинот Анго, ќе ги погледнаме фотографиите кои што ги подготвивме за вас и да ни кажете Ива додека ги чекаме од режијата какво дете бевте вие. Па какво дете? Дете како сите деца нормално. Обично спортот ми беше пасија и ова првата слика со моите соученици тогаш, иако ние дојран како помало место, да ти кажам дека искрено излегуваат многу таленти. Од оваа слика е овде ја гледам, имам двајца другари, Борче Ристевски и Дине Бошнаков, кои што стана и професионални играчи и настапуваа по наши први лиги во странство, така да навистина излегуваат доста таленти. Дојран не само во спортот, туку зборувам, ако земеме по глава на жител, колку автори има испаднато, како писатели. Така да дојран секогаш бил творец на таленти. С оглед на обврските кои што ви ги налага вашата позиција, дали имате време сега да спортувате? Многу малку, но оно што сакам да го напоменам сега кога ја видов оваа слика е дека многу вложуваме во младите. Како успех и како нешто што се гордеам во последно време што сме го направиле, една година имаме карате клуб, за една година имаме двајца државни првенци. Настапуваат меѓународни турнири, секаде носат злата, сребре, така да, навистина, со многу малку труд, со наша подршка, затоа и ја спомнавме таа подршка, која што е битна не само во спортот, туку и секаде, на секое поле. Многу е битно да се препознае и да се помага.
да се ствараат можности за нашите таленти. Така да се трудиме колку што можеме, така имавме и ние на тоа време можности да настапуваме, да се дружиме. Е, ова е една многу стара слика која што успеав да ја најдам. Дома таа е токму сегашен хотел Романтик, поранешен Меркур, одма до езерото. Многу стара слика, дури и не се ни сеќавам кога било ова. Некој 91-2 година, најверватно. Значи, Дојран од секогаш имал, како да ти кажем, овде се раѓа љубовта од најмали години, па продолжената. Ова е исто така кога беше езерото многу повлечено. Се гледа трската и сето оно што постои сега, водата е многу надојдена и до самиот зид. Се спаси езерото. Се спаси со хидросистемот и со сите тие врнежи кои што беа тие години, навистина многу брзо надојде езерото и сега е во стариот сјај, да кажеме, освен што треба да поработиме или на подобрување и на квалитетот на водата и на сите други работи кои што ни се нас како политичари приоритет, односно не нас, туку на цела држава. Така да ова е мојата сестра и јас пак исто на некои 5-6 години повторно во доерање направена оваа слика во фотостудио. Колку таа ви е поддршка денес? Па секако и таа е веќе мажена, има две мали дечиња. Останате во Дојран, или? Да, во Дојран се. Професорка е мојата сестра. Колку знаете да ви упати критика или пак пофалба за нешто што се случува? Нормално дека најбитно ми е најблиските да ме критикуваат и да ми укажуваат на грешките кои што ги правиме. Тоа е најбитно. Шо веќе бата најдобар си. Помалку боли кога блиските да се корегираме на време. Знаеме дека најискрено кога ќе добиеме критика од некој наш најблизок, од другите може и некако поинаку да се свати. Да, така е. Продолжуваме со фотографиите. Да, ова е... Ова сте вие како? Да, да. Во погледот се гледа дека има желба за напредок. Од секогаш сум бил така. Сите деца го имаат. Да, од секогаш сум бил така. Ова се мајка ми и татко ми. За жал, татко ми не е веќе помеѓу нас. На моја 15 годишна возраст во сообраќајна незгода почина, така да таков е животот, мора да продолжиме и тоа е уште еден факт дека кога човек сака да успее и да се бори, мора да продолжи и кога е најтешко. Така. Сме биле во ситуации кога не е најубаво, меѓутоа може да дојде нареден ден и да се случат вакви трагедии кои што ти го минјаваат живота за 360 степени. Така. Така да со отсекоја сум имал. Години сте само со вашата мајка, колку таа ви даде поддршка во зачекување на политичка сцена, што значи огромна промена и на животот. Не беше баш за политичка сцена, секоја се трудела, да. Меѓутоа беше голем наш поддржувач, секогаш ни даваше храброст и енергија да продолжиме. Таа не и школува, сама се бореше. Буквално има поминато еден период кој што бил за неа може би и најтежок за животот. Меѓутоа да не била таа, немало да биде тоа што сте вие денес. Што сме здраво, сега. Може и јавно да ја поздравиме вашата мајка, која што е вистински херој. Така. Да. Мајките се навистина вистински... Се, борци, се борат секогаш за своите деца. Она што следуваше е завршувањето на факултетот, па потоа почнав да работам во ревизорска фирма. Меѓутоа, од секогаш сум сакал да напредувам и да се трудам. Од 2013 година формирав приватна компанија, сметководствено консалтинг друштво, кое што многу брзо се разви. Тоа е до некои 70 компанији кои што ги водевме. Подоцна дојде политичкиот дел од мојот живот. После 4-5 години, сега сопругата е на компанијата, така да нема застој. Секогаш каде и да сум пробал да работам, сум сакал да успеам и да биде наистина како што треба. Браво, браво. Господине Венко, вие ни споделивте интересни ваши фотографии од младост. Би замолила дражијата да ги споделат. И сега барате коментар, така? Така. Па вака, ова е од времето пред да ја напишам фрески и гротески, кога верував дека со таа книга ќе кренам во воздух целата книжевна средина во Македонија, секој млад човек тоа мисли. Меѓутоа, таа книга многу слабо се продаваше
Јас на Буба Мара, кога ми доделува награда, раскажав. Сакам да замолам за македонската публика, за сите оние што не беа на Златна Буба Мара, раскажете уште една што приказно, бидејќи измондратна. Оваа фотографија фактички од тоа време, само да кажам дека тогаш работевме со Никола Младенов во студентски збор и подоцна во Младборец, тоа е златното време на тој вестник. За жал Никола веќе не е меѓу нас, јас со него сум другар од училишна клупа бевме. Извонреден. И секојаш кој ќе ги видам овие фотографии, се сеќавам на него и на таа атмосфера во Младборец која сочинува повеќе денес видни новинари и така натаму. Ова е значи од времето кога сакав по секоја цена да бидам славен. Се гледа и по позата, нели? Вака е ставена рака. Холивудска... Не, како да имам нешто многу важно да соопштам. И се гледа, мене денес тоа ми е симпатично, но ако инсистирате, ќе ви ја раскажам таа епизода. Тука мистериозен поглед имаш. Да, како станав бестселер писател. Значи, излезе Фрески и гротески и јас сега очекувам критики позитивни, никој ништо. Значи, како оние шпагети вестерн, две муви само околу вентилаторот кружат, ништо, информација излезе дека книгата е излезена. Јас поминував секој ден од македонска книга и ја прашував жената колку примероци се продадени денес од таа и таа книга и таа вели еден или нула, или нула и се разочарав и реков вака. Бидејќи работев како асистент, имав плата, ќе земам чекови и ќе си купам јас книги, 50, и ќе ги поделам на сите луѓе на мојот факултет. Поминав од книжарница, земав 50 книги, жената ми гледаше малку чудно, зошто 50 книги купувам. Појдов на кај филолошки факултет, но за жал, она Пирин планина седеа таму, Јане, музичариве Саша Дјумар, ово, она мој пријатели. Дојде вели ваму и јас седнав со нив и им ги поделив тие книги. Сит, по една чашка ракија, ово, и јас гледам, немам книги. Сега немам за моите, за филолошки. Па се вратив назад, во меѓувреме се сменила жената, друга смена, друга женичка дошла, што продава, и јас велам, дајте ми уште 50 книги. И таа ми дава уште 50, си ги зедов, си ги однесов на филолошки факултет, веднаш откако јас сум изнагол оттам. По мене влегол мој пријател новинар од Нова Македонија, од културна рубрика, кој добил задача да направи анкета која е најчитана книгата седмица. И во саботното издание на Нова Македонија, татко ми се сеќавам, ме буди, вика, стани ви, најчитан автор со 102 книги продаден во еден ден, значи некој купил уште покрај мене, кој си купил 100, е Венко Андоновски, по него се дува Габриел Гарсија Маркес. Ова со задоволство го кажувам, како станав бестселер, значи, но треба да се излече поука. Маркетинг мора да има. Тоа што јас сум си го направил, сосема случајно се вика маркетинг, книжевни агенти и кои треба. И мислам дека им недостига тоа на младите. Тие фотографии се од тоа време, еве овдека на машина работам, тогаш немавме компјутери, првиот компјутер дојде подоцна во Младборец и го гледавме како чудо. Ова е необична машина. Јас бев уредник на културната рубрика на студентски збор, но многу време поминував во Младборец со моите пријатели. И со задоволство се сеќавам на тие студентски денови, затоа што и работев и учев, и мислам дека тоа е добра формула и за денешните генерации. Би било убаво и да студираат и да работат, можат само да отсврснат и подсврсти да станат во животот. Е, ова е легендарниот ГСП, градско сообраќено предпријатие. Со оваа карта можевме да се возиме, да одиме на училиште, меѓутоа многу често ја користев јас сам да си седнам и да фатам автобус на кој што никогаш не сум се качил, да одам во некој дел на градот кој воопшто не ми треба, ама сакав така да лутам и да патувам. И еве, ова ми е драг спомен, го чувам. Али бесплатно си шета, што? Да, бесплатно. И некој, не знам, некој чувство дека го откриваш градот, тајните на градот, нешто и така на тоа. Убави времења во секој случај. Да се надеваме дека уште поубави времења се пред нас. Некако надеж тоа оно што треба да надвижи, надеж тоа оно што не треба да го... Да.
ама, да изостане. Ама овие фотографии малко ме растажија, да ви кажам, време плов се тие. Тие кој ќе ќе ве врати назад, па кој ќе видите како било и како е денес. Не, па еве, жал ми е за ова црна коса, ја немам веќе. Но, времето ни е навистина кратко, времето брзо минува. Цеце, уште некој прашање за нашите гости? Да, јас имам прашање за градоначалникот. И додека зборувавте за езирото и за фотографиите кои ги гледавме кај вас, баш ми дојде да ве прашам дали летниот период го поминувате токму таму или одите на некое друго место? Па сега, откако сум градоначалник, постојано сум во Доеран и постојано... Постојано се учите в Перен и во вас и гледа дали сте таму или одите на некоја друга? Па не, тоа, току и постојано имаме некои обврски проблеми кои што ни се случуваат и кои што мораме да ги решаваме. Летниот период имаме на 20.000 посетители, може би и дневно, и така да се случуваат многу работи кои што и се и не сакани, доколку не си овде, може би... И уште толку да се појават и негативни спекулации, и буквално се. Меѓу тоа користиме и ние одмор како нормални луѓе, секако дека сакаме да прошетаме и сакаме да одиме некаде на одмор со своите најблиски. И на тој начин, бидејќи Доеран, јас го сметам како работа, не како место за одмарање, не како... Е, да ги поканиме нашите гледачи да дојдат во Доеран и што да посетат таму? Секако да, Доеран има што да се види, прекрасното езеро, прекрасните рекреативни патеки од неодемна. Имаме ново предпријатие кое што се грижи за нови туристички понуди, како што се посета на Турската бања, Саткулата, Црквата Свети Илија и многу други рекреативни и забавни активности. Имаме велосипеди кои што отпочнавме да ги изнајмуваме од неодемна, електрични велосипеди. Работиме на големо на промоција на фронтовата линија која што навистина би требало да биде една голема туристичка атракција, така да целокупно правиме еден туристички концепт кој што ќе успееме да ги привлечеме не само домашните туристи, туку и надвор. Така. Господине Мишко, што да очекуваме од вас ново? Ја само да додадам уште една работа што природата му ја дала на Доеран, а тоа е воздухот. Значи сите да одат таму и да го дишат доиранскиот воздух, што е уникатен. Секако така. Инаку мене што ме очекува? Да ве гледам. Па добро, годинава имав ете два успешни да речам настапи, имав две убави песни, една на Фолк фестивал Андо, друга на Серенада во Битола. Така да тоа е тоа, немам нешто некој фестивал сега на што се вика во блиска иднина. Меѓутоа јас сум активен, постојано сум на настапи. Тоа ми е најважно сега, на 10 ноември сум во Хрватска, во Вараждин. Таму настапувам преку 20 години, денови на македонска музика, дани македонски глазбе, та Хрватите. И тоа само по себе докажува колку тие ја ценат нашата музика и колку сега, слушнавте ја што свирам тука, мислам што посвирам нешто македонско. Значи, ние свириме таму нормално и нешто хрватско. Што нивте му направи да се, ете, дека ја почитувам и нивната музика и култура. И, еве, што да кажам друго, освен дека членовите на групата Азра, знаеме која е Азра, култен бенд во бивша Југославија, доаѓаат редовно на нашите настапи, јас со мои колеги тројца одиме таму, освен Џони Штулич, тој не е у Хрватска, меѓутоа другите доаѓаат, пошто се близко до Вараждин живеат и секогаш бројат ритмови ние му свириме, нели нашите неправилни ритмови, не е само 7 осмините и 9 осмини, еме 11 осмини, 12. И само бројат, абе, шта е ова? Така да, тоа ете мала, да речем, анекдота во врска со тие настапи. И тоа е тоа. Во Скопје настапувам во Балканика, кој сака нека дојде да се дружиме и тоа е тоа. Колку ти чини меракот, ме уби силен збор, не се крие, моја кралица, животот го сакам, стрела е љубовта, само едни очи, песна за Методија Панче. Методија Патче. Патче, извинете. Ајде прво невестинско, на Лешачко. Да. Љубов моја ранлива. Да. Огромна. Огромна плејада на... Добро, тука не ги спомнавме. Има многу што за привиолино, така. Ана Аника, за таа љубов да наздравиме, Дуњо Медена. Значи, има песни... Која на срце ви е
Најмногу од сеоне што имате опејано? Тешко прашање. Значи, кој секој пејач што би одговорил најчесто? Сите песни мене ми се убави. Јас би сакала... Не, не сакам да звучи стереотип. Меѓутоа, сите ми се убави, еве, зависи од приликата. Еве, оваа прилика, кога е Венко Одноровски овде, секако Анго, меѓутоа, кога е Венко, а имам ја песна од Гането Одноровски. Така, и кога зборевме за етика, и кога зборевме за некои вредности... За значи, има убава песна. Таа песна има еден човек, да изија тука место, да не изија Дуњо Медена да пја. Значи, така да, сите песни ми се убави, зависи од приликата, зависи од моменту. Пред крај на ова утринско, тоа сакам да, да ве замолам да... Да, да, да. Одма сега. Бидејќи утрински треба да, да ги разнежниме, разсониме и да ги разбудиме нашите гледачи. Така. Јас кога беше темата предходно за нели, на што се греат луѓето, колку е скапо дрвата, едно друго. Драго ми е дека сте не гледали сака, што од рано и сутрина. Сакам Славко Чолич, она една, како беше, зима е била са пуно снега, дали ќе има снег ова зима, дали ќе има. Меѓутоа, ќе оставиме таа за друга така, прилика. Така, ќе оставиме во следна прилика. Една стара виолина ноќва тивко свири, а во срце болка блика, како да се смири. А во срце болка блика, како да се смири. Запри, запри, виолино, не свири, не свири за мене. Моето срце, виолино, за неа ке овене. Ние тука не запираме, ние тука, иако ни се ближи крајот, ќе ве замолам за една убава мисла пред да се одјавиме. Да започнаме, Венко, од вас. И така апан се убава мисла. Ајде да, да, да кажам, да пробам да кажам што, што ми лежи на душа. Се повеќе мислам дека на овој свет сме дојдени, слушајте оваа песна, само за убавина, и мислам дека не сме дојдени да ги разбереме недоразбирањата, кавгите, интонациите, навикање по улица. Дојдени сме да уживаме во оваа хармонија, затоа што и космосот е една голема хармонија и песна. Така верувале старите дека и сферите, ели, космички, се музички. Јас сум дојден на овој свет да ја разберам убавината, изгледа дека таа најтешко се разбира, затоа што ве заведува и ве навлекува постојано. И да бидеме убави и добри. Убава кажано, господин Ангов. Хајде да извлечеме една поука од ова што разговаравме сега. Да си даваме поголема подршка, да се цениме ние повеќе, македонците, за да не ценат и нас другите повеќе. Така. Ви благодарам за сите убави песни утрински што ни ги запеавте и една убава мисла. Мене ми доаѓа сега една мисла и многу нема што да кажам за таа. Тоа е една фраза што сите ја знаеме, не ја измислив јас. Меѓутоа, мислам дека е многу јака, тоа е зграпчи го денот. Почеток на денот е, поздрав до сите што не гледаат, зграпчете го денот. Така. Не седите така. Тоа е. Ви благодариме за гостувањето, вас почитувани, ве покануваме да го зграпчите денот утре заедно со нас од 6:45 и се разбира докрај да останете на фреквенцијата на Канал 5 телевизија.